Добро вечер. 22 часот, време е за дневник. Ова се настаните на денот. Некогашниот ресторан Парк, руина и јавен тоалет. Се поставуваат монтажни објекти за мигрантите на Табановце. Се асфалтираат повеќе улици во населбата Гоце Делчев. Зголемен бројот на сообраќајни несреќи во градот. Руина и јавен тоалет стана некогашниот ресторан Парк, откако државата го одзеде на Сдруженијето на пензионери и го стави во сопствено владение. Местото на кое некогаш се одржуваа бројни манифестации и семени веселби, наместо угледни гости, денеска единствено го посетуваа бездомници и наркозависници. Пензионерите кои живеат во истата зграда велат дека немаат мир од кратците и жените со сомнително однесување кои доаѓаат во ноќните часови. Затоа бараат од надлежните да го заштита државниот имот и да му го врати сјајот на некогашниот реномирано гостителски објект. Нема ни трага од некогашниот угледен ресторан Парк во состав на пензионерскиот дом Трајко Илиевски кмет до автобуската станица во Куманово. Објектот е без врати и прозорци, затрпан со смет и се користи како јавен тоалет, поради што од него се шири непријатна миризба. Внатрешниот интериер, кој некогаш го красеше просторот, сега е оштетен и украден од несовесни граѓани. Местото е претворено во сврталиште на бездомници и наркозависници, кои во доцните вечерни часови ги вознемируваат станарите кои живеат на катот на зградата. Се работи за 17 апартмани на пензионери кои поради нерешено стамбено прашање тука живеат под кирија. Тие огорчено раскажуваат дека иако плаќаат немаат никакви услови за живот, а згора на тоа секојдневно се мета на разбојници. 2 години живиме у депони. Тоа е ужас. Другираши, наркомани, врата ни руши, фатимо ги на лице место, викамо милиција побегнава. Врата су ни сломени, не може ги затварамо. Најдругарски ви кажуju дека змие ќе ни се качи, ќе спие с нас. Тоа е трава, тоа е депонија, тој никој не води ред за нас, дали смо живо биќе. Дали смо ми људи, како да смо одсудени на смрт. Станарите неколку пати се обраќале до надлежните во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, во чија надлежност е објектот, но не наишле на разбирање. Плаќамо кирију на Скопје на фонд. Одбивани се преку пензионо. Кирија не ни е многу скупа, али у овој да седи, неќе да дојде да седи ни змие, ни гуштери више. Они под силом прилике викава ако не ви валја, најдете си боле. Ми се обраќамо до нима, они с тие речи ни кажуев. Ако не ви е убаво, најдете си боле. Јас сам годину дана овде. И катастрофа, не може да се проđe. Овде сами осеќате колко мириш. Долазе свакакви, свакојаки. И неću да их вреđам, цигани, наши, македонци, другирају се деца навече. Обавезно их има. И полицију сам, ја лично 5 пути викала, полиција дојде, отиде си. Пред еден ден, една неделја има вентил на воду, цигана, јага, маваса, чуки и земаја да ги извади вентил да не остави целу зграду без вода. Никој ред не води. А навеќе да дојде да затвори, бар да не улаза. Веќе 2 години како ресторанот се распаѓа пред очите на оние кои живеат во негова непосредна близина. Станарите објаснуваа дека оваа место некогаш било уредено со зеленило и цвеќе и исполнето со музика од свадби и веселби. Значи колку време овде живеете? 20 години. Може ли да направите споредба како било порано, како е сега? Порано е било рај, а сега е пустош. Тоа е било овде цвеќе насадено, па тој фонтана имаше. Па овде доле беше кафана направена, супер беше. А сега да отвориш горе ќе повратиш. Пензионерскиот дом постои од 1974 година, а пред 5 години со целиот комплекс управувало Сдруженијето на пензионери и инвалиди од Куманово. Откако им го одзела државата, сега во нивна сопственост е само клубот на пензионери, кој се наоѓа веднаш до поранешниот ресторан Парк. Него секојдневно го посетуваат околу 60 на пензионери кои доаѓаат со намера да се релаксираат, но наместо тоа се сведоци на една грда слика. Фондот на пензиско и инвалидско осигурување на Република Македонија го презема фондот со судско решение поради тоа што клубовите, домовите на пензионери, објекти за одмор се државна собственост и државата ги отстапува на управување на фондот на пензиско и инвалидско осигурување.
Фондот скоро 2 години не презема никакви мерки во однос на тоа да го заштити ресторанскиот дел. И поради тоа настана во една хаотична положба, многу работи се однесени. Од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија објаснуваат дека утре ќе објават оглас за издавање на објектот под кирија, согласно Законот за издавање на државен имот. Тие додаваат дека пред 2 месеци објавиле оглас за издавање на деловниот простор, но никој не се јавил. Со тоа што тогаш беше со закон банкарската гаранција 20% од вредноста на објектот, што беше висок и затоа не се појави никој на тој област. Сега изменет законот само 2% и очекува дека ќе има заинтересирање за да го издаваме под закон таа просторија што е предвидено за деловен простор. Доколку и овој пат повторно нема заинтересирани за деловниот простор, од фондот најавуваат отворање на тендер за ангажирање на осигурителна компанија која ќе врши надзор и заштита на објектот. Во меѓувреме, засегнатите страни апелираат до надлежните за што поскоро решавање на овој долгогодишен проблем, за да објектот се уреди и функционира како порано, пред целосно да се уништи. На железничката станица Табановце започна поставувањето на монтажните објекти за мигрантите кои транзитираат низ државата. Транзитниот центар ќе се користи како место за краток одмор, а не за подолго задржување, велат надлежните. 6 објекти се донација на УНХЦР и зафаќаат површина по 18 метри квадратни. Во поставувањето на монтажните објекти вклучени се и стручни лица од Женева и 20 на волонтери на Македонскиот Црвен крст. Започна поставувањето на 6 монтажни објекти на железничката станица Табановце наменети за бегалците. Секој од нив зафаќа по 18 метри квадратни површина, а се донација од УНХЦР. Според секретарот на Општинската организација на Црвениот крст Иле Митковски, објектите всушност ќе представуваат транзитен центар за мигрантите кои ќе го користат за одмор додека чекаат на станицата да заминат од државава. Во никој случај објектите нема да се користат за преноќување, бидејќи намената не е таква. Железничката станица Табановце не била правена за толка број на луѓе и нема можност кога ќе дојде еден воз полн со мигранти да некаде тие луѓе се приберат. И во соработка со УНХЦР, Црвениот крст, се работи на облагородување на просторот за да може тие луѓе кога ќе се симнат да се напијат вода, да искористат тоалет, доколку е дожд или сонце, да има каде да се слонат и тие си заминуваат. Се работи значи за комплетирање на 10 WC-а, по 5 машки и женски, со исто така 2 умивалници, во едниот и во вториот дел, потоа 2 чешми ќе бидат поставени, едно плато малку кај што ќе влегуваат, чешмите ќе бидат со 4 чепа, ама 2 такви како нели бетонски елементи и овие 6 вакви монтажни објектчиња ќе бидат поставени. Светло е поставено да може за вечерните часови. Во монтажата на транзитниот центар, освен стручни лица специјализирани за оваа дејност од Женева, вклучени се и волонтери на Црвениот крст на Република Македонија. 20 активисти на Црвениот крст од единицата за одговор при катастрофи на терен се обучуваа како правилно да ги поставуваат монтажните објекти. Денеска сме на обука за правење на куќерки за бегалци, монтажни што се IKEA. Со нас е луѓе што не обучуваат, од Женева се дојдени. Сите активности и интервенции на Црвениот крст во поглед на медицинска помош, бензин за возилата, плати на вработените и хонорари за волонтерите ги покрива УНХЦР. Инаку вакви објекти за бегалците в петок ќе бидат поставени и во Гевгелија. Во меѓувреме, мобилни екипи на Црвениот крст секојдневно продолжуваат да им помагаат на мигрантите со вода, храна, хигиенски средства за бебињата, како и медицинска помош. Македонски Телеком денеска ја отвори реновираната продавница во Куманово, а по тој повод корисниците на нивните услуги добија најразлични подароци и поволности. Со тоа ќе се постигне поголема доверба кај клиентите и ќе се даде почит на нивната лојалност, велат од Телеком.
Реновираната продавница на Македонски Телеком во центарот на Куманово денеска беше отворена за корисниците на нивните услуги. По тој повод денешните посетители добија најразлични подароци, понуди и поволности при користење на услугите. Ентериерот кој сега е уреден со тапети од автентични кумановски објекти и лица внесува локален дух и ја приближува продавницата кон потрошувачите. Со тоа сакавме да го приближиме самата продавница кон нашите корисници и покрај самата таа апликација на нешто старо и вредно, се потрудивме и дизајнот на продавницата да го задржи својот изглед кон корисниците со иновативен, мултимедијален, интерактивен дизајн. Корисниците можат преку своји интерактивни комуникации со новите мултимедијални скринови што ги имаме, преку забава, сами да ги вкусат и да ги пробаат продуктите кои ги нудиме, поблиску се до нив. И сето тоа е нормално во интерес на самите корисници, кон кои се стремиме ние. Првите 100 посетители добија символични подароци, а сите корисници кои денеска го обновија или го продолжија својот договор имаа можност да купат таблет со вклучена тастатура и тоа со попуст од 60%. Овие поволности им се нудат на корисниците поради тоа што Македонски Телеком секогаш се стреми да ги задоволи клиентите и да ја подобри услугата, додава Додевски. Ние секогаш сме кориснички ориентирана компанија и на прво место секогаш ни се клиентите. Продавницата е полна, што од мене навистина многу ме радува и се надевам дека така и ќе остане. Секоја промена до сега, барем што е направена, кумановци знаеа да ја прочувствуваат, да ја применат, да ја разберат и јас сум барем до сега во ова мое, да не кажам скоро 20 годишно искуство како менаџер на оваа продавница, многу задоволен и секогаш кориснички ориентиран. Поволностите кои компанијата ги понуди побудија голем интерес кај кумановци кои уште рано утрово ја посетија реновираната продавница на Македонски Телеком. Делови од улиците Видео Смилевски, Бато и Јавној денеска добија нов асфалтен слој. Интензивно се работи на реконструкцијата на патната инфраструктура во градот, кој општината ќе ја чини околу 22 милиони денари. Граѓаните се задоволни што ќе добијат обновени улици, но бараат решавање и на други проблеми: обележување на пешачки премин и ставање во функција на семафорите во Куманово. По околу 100 метри во должина од улиците Видео Смилевски, Бато и Јавној денеска добија нов асфалт. Деновиве интензивно се работи на втората фаза од проектот за санација на патната инфраструктура во градот. Граѓаните сметаат дека е вистинско време за реконструкција на поголемиот број од улиците во Куманово. Задоволни се од општинската инвестиција, но посочува дека можело уште поодамна да се обнови патната инфраструктура. Требало многу порано и тој не само оваа улица. Половини повише су низ град све дупки скршени све. Добро е, само една страна е лошо што кад дојде време за избори тк се растрчи партија улица да прави и пуно обеќања кои не ги испунив после. Тоа е едно добро за луѓе. Кола нема да кршив. Кад има асфалт све е добро. Требаше да се направи уште порано, кад се стигне. Не може све да биде одеднапот. Пред една година дена човекот удари у ограда таму, кочејќи од дека на дупка. По принцип треба град да се одржава. Семафори ко прво, пешачки премини да се обележат. Тоа е. Општина треба повеќе да се сконцентрира на тие работи. Други работи во доменот на политика не интересира. Нас не интересира улица да е направена, семафори да работат, пешачки премини да се обележани, а не да ги памтиме пред 20 години каде се биле, што се биле. Според најавите од надлежните, за околу 1 месец треба да заврши целосната санација на улиците која општината ќе ја чини околу 22 милиони денари, а ќе се обнови околу 6,5 километри патна инфраструктура. Алкохолот и непочитување на сообраќајните правила и прописи е причина за зголемениот број на сообраќајни несреќи во последниве 2 месеци по кумановските улици. Од Одсекот за превенција при СВР Куманово објаснуваат дека во текот на летото значително е зголемена фреквенцијата на возила и пешаци, па оттука и зголемувањето на сообраќајните прекршоци.
Последниве 7 месеци се случиле 227 сообраќајни незгоди, во кои 8 лица ги изгубиле своите животи, а 31 лица се здобило со тешки телесни повреди, информираат од СВР Куманово. Оттаму објаснуваат дека причината за сообраќајните незгоди во 32 случаи е големата количина на алкохол во крвта пронајдена при преглед на сторителите. Непочитување на сообраќајните правила пак е констатирана во 42 случаи од вкупно 47 сообраќајни незгоди кои се случиле минатиот месец. Возачите и пешаците се едногласни по прашањето за недостаток на сообраќајна култура и хаосот кој владее по кумановските улици. Еве, со кои проблеми се соочувате во град Куманово? Паркирање на тротоари. Сега побрго ќе настраѓаш на тротоар него на улица. И тие што паркирав, не гледа дали има пешак на тротоар, дали не. Што мислите ве, каква е културата сообраќајна во Куманово? Никаква. Зборуваме од аспект и на пешаци и на возачи. Нема култура, и пешаци нема културу, и возачи. Ту е негде 60 спрема 40. Учесниците во сообраќајот посочуваат дека нефункционалноста на семафорите и недостаток на паркинг места го отежнуваат возењето и предизвикуваат сообраќајен метеж. Во град Куманово имamo највеќе проблем имamo со семафори. Тоа е. И сега овие странци што доаѓаат тука, гужвата, чекамо многу ред, а посебно овде кај пазарот е многу тешко. Многу ни пречи. Немамо кај да ги ставиме ауто. Треба пешки да дојдеме на пазарот или со такси да се возимо. Со ауто е тешко е. Нема паркинг. Што мислите, еве, според вас, која е најголемата причина за случување на сообраќајни незгоди? Случај, проблемот е највеќе што не се респектира сообраќајни правила, а посебно кај младите тинеџери што возат брзо. Од одсекот за превенција објаснуваат дека во текот на летниот период има поголема фреквенција на возила по градските улици и автопати, па од тука значително е зголемен и бројот на учесници во сообраќајот кои чинат прекршоци. Па најчеста најголема причина е вообичаено присуство на алкохол кај учесниците во сообраќајот, но и непочитување на сообраќајни правила и прописи. А воедно, значи, посебно родителите да посветат внимание на возач почетник како учесник во сообраќајот, бидејќи само во летниот период навистина при контроли е утврдено дека ваквите возачи почетници навистина не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Полициските контроли се зачестени во летниот период, но и покрај репресивните и превентивни мерки, се уште безбедноста во сообраќајот не е на задоволително ниво. Секојдневни се ваквите контроли, значи во текот на 24 часа на различно место и во различни временски периоди за констатираните прекршоци се изрекуваат соодветни санкции, додека за при спроведување на одредени акцијски контроли можно е и за одредени посетни прекршоци да се издаде покана за учество на сообраќајна поука, која всушност е превентивна мерка за укажување на грешката што се прави. Од одсекот за превенција посочуваат дека во последниве 7 месеци се врачени 322 покани за учество на сообраќајна поука. Во наредните 10 дена трајно ќе биде решен проблемот на земјоделците околу пензискиот стаж, плаќан по законите од 1978 до 1988 година, најави од владата. Ова се прави на барање на земјоделците кои сакаат овој проблем да биде решен. На наредната седница на владата ќе биде предложен закон со кој ќе се реши проблемот за нивниот пензиски стаж во наведениот период. Се очекува во наредните 10 дена законот да биде поставен на собраниска седница и на тој начин трајно да се реши проблемот. Тројца странски државјани фатени се на граничниот премин Табановце со марихуана. Против странците поднесени се кривични пријави заради нелегално поседување дрога. Царинската управа поднесе кривична пријава за неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурзори. 3 кривични пријави против 3 физички лица. Пријава заработи грчки државјанин затоа што при контрола на автомобил со германски регистарски ознаки, со кој се пријавил на излез од Македонија на граничен премин Табановце, извршена на 6 јули 2015 година, се пронајдени 12 семки од марихуана. Семките се пронајдени во предниот дел од
од возилото, поточно во наслонот за рака помеѓу двете предни седишта, сместени во метална кутија за цигари. По извршеното вештачење на семенскиот материјал добиен е наод и мислење според кое со засадување на семките може да се развие растението канабис. Во вториот случај кај грчки државјанин при претрес на грчки автомобил со кој управувал споменатиот на 11 јули годинава на Табановце на излез од државата, во фабричката пластика во багажниот простор се пронајдени 0,49 грама марихуана. Во третиот случај полски државјанин кој бил сопатник во возило со чешки таблички е пронајдена 1,49 грама марихуана која била сокриена во розево кутивче во џебот од панталоните. Претресот е извршен на 21 јули 2015 година на граничниот премин Табановце при излез од државата. Времето денеска беше сончево со повремена облачност. Дуваше тивок западен ветер. Максималната температура изнесуваше 34 степени, а минималната 19. И утре не очекува сончево и топло време. Максималната температура ќе достигне до 35 степени, додека минималната ќе биде 20. Ќе дува тивок ветер од северозападен правец. Ова беше се во ова последно издание на Дневникот. Ви посакувам добра ноќ.